Во време кога повеќето производители или ги укинуваат, или ги електрифицираат лутите верзии на своите модели, во Тојота се одлучија за сосема поинаков потек. Тоа може би зачудува, бидејќи Тојота е лидер во зелените технологии, а од друга страна протежира изведба со потентен бензински мотор. Јарис GR под подклопецот на моторот крие 1,6 литерски трицилиндричен турбоагрегат со дури 261 конска сила и 360 ньютон-метри. За формулата за забава да биде комплетна, силата се пренесува на сите 4 тркала со мануелен менувач. Плюс на тоа, овој модел може да се нарача и со опционален циркет пакет кој содржи блокирање на диференцијалите, дополнително подобрено ослонување и 18-инчни тркала со Michelin Pilot Sport 4S пневматици. Возачот на располагање има три различни режими на возење: нормал, спорт и трак, кои во зависност од изборот го распределуваат вртежниот момент меѓу оските во соодност 60:40, 30:70 или 50:50. Кога ќе земеме в предвид дека автомобилот е тежок 1280 килограми, јасно е дека станува збор за ѓаволски забавен тркач кој до стотка ќе достигне за 5,5 секунди и нема да застане до електронски лимитираните 230 километри на час. Визуелно овој модел се истакнува со масивни спојлери и крила, дискретен спојлер назад, прилично впечатлив дифузор и двојни издувни цевки. Внатрешноста изобилува со алкантара, а GR ознаките даваат до знаење дека не е обичен автомобил. Тука се и неизоставните спортски седишта кои се грижат возачот да остане во иста положба при секакво возење. Цената во Германија изнесува 36.790 евра.